58-годишен тетовец, во алкохолизирана состојба, вчера околу 17 часот и 30 минути, влегол во угостителскиот објект Рима, во кој била вработена неговата сопруга и откако и побарал, но не добил пари од неа, со секирата што ја имал в раце, искршил две изложни стакла во кујната, информира Секторот за внатрешни работи Тетово. Сериозно налутен што му ја затворила вратата и не му дозволила да влезе внатре, тој исто така се обидел да ја удри сопругата, меѓутоа во таквата намера го спречиле присутните кои му ја одзеле секирата. Се превземаат мерки и активности за целосно расветлување на овој случај, пошто против тетовецот ќе следува соодветна пријава, велат во полицијата. 54-годишен жител од Тетовско Слатино пријавил дека ноќта помеѓу 23 и 24 овој месец непознати сторители со дрвени скали се искачиле на првиот кат од неговата куќа. По влегувањето ги пребарале сите простории и од фиоката во регалот одзеле 6000 швајцарски франци, а потоа, незабележани од никого, го напуштиле објектот. Полицијата трага по сторителите. Вчера околу 3 часот избувнал пожар во помошна просторија во куќата на 46-годишен жител на Боговиње. Опожарени се 10 метри кубни огревно дрво и дрвената конструкција од покривот на просторијата. Со интервенција на тетовските пожарникари, огнот за 1 час е локализиран. Извршен е увид и се расветлуваат поединостите поврзани со причините и сѐ друго во врска со овој пожар, соопшти полицијата.